Почитувани, по за денешната пресконференција е скандалозното признание на пратеникот Павле Трајанов, коалиционен партнер на Груевски и ДПМН. Тој пред некој ден јавно призна дека лојалноста на пратениците на владеачката коалиција Груевски обезбедува со бланко уставки и менници кои што се движат од 300 до 600 илјади евра. Изјавата на Трајанов е јасен доказ како Груевски ја подразбира демократијата. Ако тој вака ги оценува собствените пратеници, што може да очекуваат македонските граѓани? Очигледно е дека ни оваа пратеничка група на ДПМН нема да смее да мисли со собствена глава. Туку треба да ги слуша единствено наредбите на својот партиски шеф. Крајно наивно би било да се очекува дека собранието со ваков состав ќе има вистинската улога која треба да врши, а тоа е коректив на извршната власт. Дури и во некој најлудо сценарио, ова да беше законски можно, за кој рекетарски стил и забеганост на оваа влада зборуваме. Претениците се оценуваат за својата лојалност кон Груевски со 300 до 600 илјади евра. Па дали премиерот и неговите функционери знаат колку е просечната плата во Македонија? Павле Трајанов го оправдува овој мега скандал со образложение дека овие цифри ДПМН ги има потрошено во кампањата за избор на еден пратеник, во зависно од местото на изборната листа. Ако се земе во предвид понискиот износ, оној од 300 илјади евра, тогаш станува јасно дека ДПМН за своите 56 пратеници во оваа кампања има потрошено цели 16 милиони 800 илјади евра. Дали ова значи дека Груевски и ДПМН доставиле комплетно фингиран финансиски извештај до Антикорупцијската комисија? И кога веќе полините на Груевски во Антикорупцијска се занимаваат со финансирање на политичките партии, бараме веднаш тие да се произнесат за овој огромен скандал. И конечно, очекуваме денес ДПМН веднаш јавно да соопшти дали се точни наводите на неговиот коалиционен партнер.